Острови сме, които напускат морето. Новите Атлантиди на нови места поселени. Думи, откъснати от носещото изречение, съставено от риби, животни неизвестни, силна флора. Цялото това множество е оставено от нас, за да внасяме от време на време нови думи, мисли, да го питаме как е, когато ни няма, и че неговата същност не е забравена. По своята природа островите са самотни, но както е известно, изкуството е в състояние да преодолява законите на физиката. И когато това се случва, дори островите намират път един към друг. От срещата на два такива острова, поетите Гордана Михаилова-Бушнаковска от Македония и Роман Кисьов от България, се роди прекрасната поетична книга «Тълкуване на морето». Представена пред българска публика в Русе и София, книгата на Гордана Бушнаковска, като още едно благоуханно цвете, се вплита в венеца на общата ни духовност и култура. Ова е втора моја премиера, вие како што велите, ние велиме промоција. Можам да констатирам дека во Бугарија, за разлика од некои други земји, се уште постои голем интерес за литературата, по тоа како се продаваат книгите. И колку многу се посетени книжарниците, јас овие денови имав можност да се интересирам, нели, за бугарската литература и да видам колку многу има читатели кои што ја осеќаат литературата како дел од собствениот живот, и тоа многу ме радува. Живеем во многу трудни времена. Как успявате да откриете красивото, за да го пресъздадете в поезија? Па, видите, поезијата е лек. Јас се лечам преку поезијата. Терапија е тоа. А смятате ли, че поезијата може да допренесе и с какво, за да се опознаем помежду си в България, в Македонија? Да, може многу, многу да придонесе, затоа што ние сме толку близу, но во едни одредени историски периоди ние бевме многу далеку. Всушност, меѓу нас постоеше некој дзид од, не би рекла дзид од камен, туку дзид од стакло. Ние се гледавме, но ништо не знаевме, речи си. Јас си припагам сепак на не толку старите генерации, кои што допрва треба да ја откриваат бугарската литература. Единствените мои сознанија се за поезијата на Елисавета Баграјана и Блага Димитрова, за која што сум пишувала еден есеј кај нас во Скопје. Но сега полека-полека се запознавам и со современата бугарска поезија. Тоа го прави на најдобар можен начин професорот Гане Тодоровски, кој што е голем познавач на бугарската литература, и не само современата, туку и онаа литература која што е веќе класика кај вас. Исто така се прават некои напори сега и кај помладите автори и издавачи во тие контакти, постојани средби меѓу македонски автори и бугарски автори, така што полека-полека го тргаме тој стаклен зид и преминуваме едни кон други со отворено срце, затоа што поезијата како медиум сама по себе таа е отворена, и јас верувам дека и луѓето што ја пишуваат поезијата се едни од најотворените луѓе на светот. Какво бихте искали да остане в срцата на вашите читатели? Тук, в България, в Македонија, навсякъде по света. Какво е вашето послание като поет? Па, да остане тоа дека најголемото богатство на човекот е самиот човек, а најголемата инспирација како метафора на животот е морето.